Неделава истекува рокот за аплицирање за субвенциите за млеко. Производителите кои предале количини во регистрирани капацитети од мај до септември може да ги поднесат барањата до петок. Субвенцијата за литар предадено кравјо, овчо или козјо млеко е 3,5 денари по литар. Веќе заврши исплатата и по однос на онаа последна мерка која што не беше исплатна за исплата за произведено и продадено овчо, кравјо и козјо млеко, значи до месец мај се веќе исплатени, така да сега е во тек пријавувањето за по мерката за произведено и продадено млеко од 1 мај до 30 септември. Во Штипската подрачна единица на Министерството за земјоделство до сега барања за субвенции поднеле 220 производители, во Прибиштипската аплицирале 80 млекопроизводители. Ова е последно аплицирање за оваа мерка. Следното е по Нова година, кога производителите ќе аплицираат со количините на произведено и предадено млеко во капацитети во последното тромесечие од годината. Со намалувањето на производството на млеко во овој период поради јагнење на овците, се намалува бројот на апликанти, во просек до 30%, велат во подрачните единици.